Почитувани, владата предводена од СДСМ докажува дека води вистинска грижа за пациентите и здравствените работници. Како одговорна и владеачка политичка партија, свесни сме дека без мотивирани доктори нема ниту задоволни пациенти. Затоа, за 25 одсто ги зголемуваме платите на лекарите специјалисти, како и 10 одсто на медицинските сестри, мерка која стапува на сила од февруари 2020 година. Тоа значи дека заедно со сите зголемувања од минатата година, платата на лекарот специјалист е зголемена за 40 одсто, а на медицинските сестри над 20 одсто. Додека пак вкупното зголемување на платите на општите лекари изнесува 25 одсто и 15 одсто на сите здравствени соработници. Почитувани, само за две години, со домаќински, чесни и одговорни политики, направивме рекордни покачувања на платите на здравствените работници, а медицинските сестри се првпат со вистински вреднувања и почитувани. ВМРО-ДПМНЕ со 11-годишното криминално и коруптивно владеење, освен што комплетно го урниса здравствениот систем, максимално ги понижи и здравствените работници, оставајќи ги да работат во нехумани услови, без соодветна апаратура, со недостоинствени плати. Сега СДСМ носи вистински мерки во интерес на медицинскиот кадар, но и на пациентите. Ги слушаме потребите на здравствените работници и носиме одлуки со кои им го подобруваме квалитетот на работата. Затоа вложуваме во човечкиот капитал, вложуваме во луѓето, вложуваме во нашите здравствени работници, а со тоа вложуваме и во здравјето на граѓаните.